Тридневен панаѓур во Штип, продавачите уште рано изутринава почнаа да ги поставуваат своите тезги. Ќе биде отворен се до понеделник навечер на паркингот кај градскиот пазар. Како што вели организаторот, станува збор за традиционален панаѓур кој се организира со децении наназад. Голем избор, намалени цени, задоволни продавачи и купувачи е целта на панаѓурот. Се очекува голема побарувачка како и претходните години. Панаѓурот ќе трае три дена, 19, 20 и 21, значи понеделник вечер да завршува. Па целта на овај панаѓур е, како и секоја година, веќе 15, 20 години го организираме, традиционален панаѓур, а мора да кажеме на благодарност до градоначалникот Иван Јорданов, зашто што он ни овозможи да го направиме тоа тука. Значи, јас друго нема што да кажам. Благодарам многу за Иван Јорданов и ни цени, мислам дека добар пазар ќе биде, луѓето ќе си продаваат и не само луѓето, него уопште и народот ќе има кај да издава за овај празникот. Ќе видите денеска и утре и други ден очекуваме повише народ да излезе и да се релаксира народот више. Од сите проблеми што ги имаат у главата, малце да забрават и на добро да се обрнат. Каква е праксата од претходните години? Па види сега, секоја година е што подобро, подобро и подобро. Продавачи имаше од повеќе градови од цела држава. Парчиња текстил, накит, предмети за домаќинство, алати и слично можеше да се најде на панаѓурот во Штип. Како што велат продавачите, за секого има по нешто и тоа по нормални цени. Ние сме од Скопје, дојдени сме на панаѓурот. Тоа е за вас овде, да видите како е кај нас во Скопје. Еве ги, кај вас сме дојдени, за да можеме да соработуваме. Ова е за вас панаѓурот, да имаме, значи, од секакви артикли. Од игла до локомотива, што вика. Значи, за секого има. И за тие посиромашни, и за тие побогатошни. Цените се адекватни, значи, за секој џеб. И за сиромас, и за тие побогати. Што очекувате? Па очекуваме дека ќе биде добро. Се тоа. Праксата од претходните години што покажува? Често ли доаѓате? Да, секоја година сме на панаѓурот и секогаш сме задоволни. Панаѓурот во Штип ќе трае од 19 до 21 април. Во тој временски период граѓаните може да купат разни работи по евтини цени.